За светло на влезот во Штип, државата и општината инвестираа речиси половина милион евра. Делницата која досега беше неосветлена и со тоа и сообраќајно ризична, од денес ќе ја осветлуваат 30 електрични столбови. Станува збор за инвестиција некаде околу 27 милиони и осветлена делница негдека во вкупна должина околу 5,5 километри. Значи, ако минатата година имавме некаде околу 106 милиони буџетски средства денари во инвестирање во осветлување, оваа година продолжуваме и веќе кажав, некаде околу 27 милиони денари не чини оваа инвестиција од буџетските средства. Клучката кај Три чешми беше место каде досега се запишани многу сообраќајки со жртви и повредени. Една од причините беше и неосветленоста на просторот. Оттука, ова значи инвестиција во безбедноста на возачите и пешаците. Оваа клучка од безбедносен аспект ќе ги има сите максимални, на некој начин, безбедносни елементи, но истовремено Штип на својот влез ќе добие нешто многу убаво. Кога влегувате, ќе влегувате како да сте во Велеград. И мора да кажам дека Владата на Република Македонија навистина стои во Источна Македонија да го добие оној право место. Осветлувањето на клучката кај Штип е дел од програмата на владата за осветлување на позначајните клучки во државата. Според програмата, следува осветлување на клучките кон Радовиш и Струмица.